политичкиот отпор на ВМРО ДПМН и 80-дневните најмасовни протести на стотици илјади граѓани низ целата држава резултираа со неопходните гаранции дека нема да се наруши унитарниот карактер на мултиетничка Македонија, истакна на пресконференција Никола Тодоров од ВМРО ДПМН по повод врачувањето на мандатот на лидерот на СДСМ Зоран Заев од страна на претседателот Ѓорги Иванов, истакнувајќи дека целата јавност беше сведок на постизборната измама преточена во тиранска платформа која стана основа за формирање на едното парламентарно мнозинство и представуваше ризик за еднината на Македонија. Реализацијата на елементите од тиранската платформа, за кој Зоран Заев изјавуваше дека имал позитивен став кон нив, значеше директно загрозување на мултиетничкото општество какво што го градевме и претварање на државата во бинационална. Таа опасност беше реална и затоа народот остро реагираше. Народот се спротистави на сите најави за менување на банкнотите, двоазичноста на униформите и најавите дека Македонија ќе биде прогласена за геноцидна држава. На сите овие сценарија реагираше и ВМРО ДПМН. Иако победивме и ја добивме поддршката од граѓаните на декемвриските избори, на СДСМ му понудивме да ја отворили платформата со што ќе ја добиеше нашата поддршка за формирање на влада. Тоа не се случи. СДСМ ја отворили понудата на ВМРО ДПМН и ја пролонгираше политичката криза. Неодговорно и деструктивно однесување на СДС кулминираше со политичко насилство при обидот да го изберат Талат Џафери за председател на Собранието на Република Македонија, со што СДС ги погази и уставот, и законите, и деловникот за работа на Собранието. Доколку Зоран Заев собереше храброст и порано се оградеше од тиранската платформа, Република Македонија не мораше да ги минува и овие месеци во политичка криза. Доколку Зоран Заев порано ги дадеше гаранциите кои ги побара председателот Ѓорги Иванов, досега ќе беа деблокирани сите процеси и ќе имавме и локални избори. Денешното добивање на мандатот е само затроен плод на затруено дрво. Почитувани, од денес натаму и СДСМ и Зоран Заев ја имаат целата одговорност. Тие контролираат парламентарното мнозинство и од нив зависи формирањето на идната влада. Тодоров истакна дека Зоран Заев е првиот мандатар кој подпишува гаранции дека нема да ги наруши највисоките државни и национални интереси. Тоа доволно говори за сериозноста на информациите кои предупредуваа на ризикот со кој што се соочува Македонија. На гаранцијата која Заев ја подпиша денеска, не се подпишани првите луѓе на партиите на албанците, кои му ја дадоа нивната поддршка. Во име на актуелното парламентарно мнозинство е подпишан само Зоран Заев. ВМРО ДПМН знае колку тежи зборот на Зоран Заев. Безброј пати Заев едно зборувал, а друго правил. Безброј пати Заев едно ќе кажува вечерта, а веќе другото кажува следниот ден. Затоа ВМРО ДПМН будно ќе ја следи неговата работа и нема да дозволи од какви било причини да отстапи од гаранциите кои што ги даде. Тодоров речи дека мнозинството граѓани гласале за програмата на коалицијата за подобра Македонија и дека таа подршка се зголемува откако сите ја увиделе деструктивноста на СДС и дека Зоран Заев има сосема други приоритети од приоритетите на граѓаните. Затоа, како што потенцираше Тодоров, остануваме на ставот дека потребни се нови предвремени парламентарни избори на кои ќе се слушне гласот на народот.